Како на времето во образование, кога ќе ви пратеа писмена опомена поради опцијата за намалување на поведение, некако така изгледа и писмената опомена која што ја доби министерот за правда Никола Тупанчевски, токму во однос на скандалот Палермо, некои го велат случајот Палермо, но во секој случај на сите ни е јасно за што станува збор. Вице-премиерката Славица Грковска му пушти писмена опомена на Тупанчевски за град испатувањето во Палермо, ама и за тоа дека се крие од јавноста. Славица Грковска, подпредседателка на владата, задолжена за политики за добро владеење, му напишала писмена опомена на министерот за правда Никола Тупанчевски за кршење на етичкиот кодекс за избрани и именувани функционери за град испатувањето и картата во ВИП ложата на надпреварот меѓу Италија и Македонија во Палермо. Иако сите јавни функционери од Македонија во ложата таа вечер беа на покана на Фудбалската федерација на Македонија, сепак министер во вакви случаи и да биде специјално поканет, ги крши член 12 и 17 од Кодексот за етичко однесување на членовите на владата и носители на јавни функции, именувани од страна на владата. Грковска, меѓутоа, го укорува Тупанчевски и зошто не и одговорил на јавноста веднаш каков и да е одговорот за патувањето во Палермо. Туку ја оставил да чека повеќе од една недела и уште чека. Како лице задолжено од владата за следење на спроведување на кодексот, а врз основа на информациите и податоците што министерот Тупанчевски ги достави, заменик председателката Грковска констатирала дека не е постапено согласно одредбите пропишани во кодексот, при што меѓу другото посочува дека согласно член 9 од кодексот носителите на извршни функции одговараат на неселективно, навремено и аргументирано на прашања и коментари на јавноста за сите аспекти од своето работење и работењето на својата институција. Во меѓувреме, врз основа на анализите направени минатиот месец на утврдените слабости во кодексот, а во соработка со меѓународните партнери, веднаш ќе се прави подобрување на решенијата предвидени во Кодексот за етичко однесување за членовите на владата и за носителите на јавни функции именувани од страна на владата, за што лично се ангажирала и вице-премиерката Грковска. И токму на ова издание на Очи во очи, во кое ви посакувам добре дојде, на 02-60-91-924 или 925, може да ни се јавувате, да го давате вашето мислење за оваа тема или пак да ни пишувате на фан страницата на Facebook Очи во очи. Доколку имаме некој на линија, веднаш клучуваме. Добар ден! Да, добар ден. Повелете, погласно режија, повелете. Поздрав до тебе, онлайн до телевизија 24. Благодарам, повелете. А овој случај веќе кружи во Македонија, еве има две недели кусур, каде што искрено да ви кажам јас не сум за такви луксузи кои ги правеле и Тупанчевски, презато на кавадарци на судот и Фетај и така натаму. Али искрено да ви кажам, тука има институции, има и обвинителство, има и судство, има и влада, кој што тие заеднички ќе ги предупредат тој кодекс кој што го подпиша, со тој кодекс еве сега веќе на Тупанчевски му изрекла Славица Грковска, министерката, вице-премиерката, опомена. Јас искрено да ви кажам, ние имаме поголеми работи во држава, не се фаќаме за тие поголеми. Јас ќе ви кажам најсериозно. Јас сум одел по обезбедувањето на утакмици на сите и кошарка и фудбал и одбојка, каде што на во првиот ред седеа сите функционери во од Република Македонија. Овој оваа сега фама што се дигна околу овие тројца, искрено ви кажам, премногу е дигнавме. Имаше услови како се тоа среди, што да се среди, да не иде. Али овие работи кои сега се случуваат во Македонија, каде што Република Северна Македонија гори во оган, ние се фатиме за еден председател на суд, за еден министер Тупанчевски, отишол во Италија, навел, тоа е негово нивно приватно право. А то, кој му ги дал тие привилеги, да се разбериме, не само Тупанчевски треба одговара, треба и ФФМ одговара. Како ги примила во авионот, како му дала карти од ФФМ да учествуваат во Палермо. Тоа не се, не е еднострана само кривица. Затоа треба ние целосно да ги расветлиме сите работи кои се одвиваат во Република Северна Македонија. Така. Благодарам за јавувањето, истече времето, следен на линија повелете. Добар ден.
Dobar den, da li se slušame sa nekoga? Dobar den, povelete. Dobar den, povelete. Ve slušam, povelete. Alo? Da, povelete, ve slušam, da, da. Da, povelete. Samo namalete go tonot na televizorot, ve molam doma. Ja trebaše da počekam pred mene da se javi nekoj drug, međutom gledam deka nema drug. Da, povelete. A dobiv od prva, pa će kažem dva zbora. Ajde. Momentot беше таков. Еуфорија. Јас разбирам дека прва се такмичиме во некое финале за да отидеме на некое светско првенство. Меѓутоа, тука, по моје мислење, не треба да се расфрламе со пари. Знаете дека Македонија е сиромашка. Се знае, тука фудбалерите заедно со руководството и никој више. Ако требаше некој да биде, требаше да се даде 2-3 карти на некој кој се стална публика, кој ги гледаме, по нивните надпревари, кои идат во странство без разлика на трошкови, кои сами си ги платјаат трошковите. Ама тоа треба да бидат 2-3. А ова што се направи со ова судиве, тоа е срамно. Тоа е срамно. На толкови пари да бруи јавноста сега, после оваа брука, треба да се сокрија таму. А дали ќе се суди или не, од страна на судот, не верувам. Тоа за месец дена ќе падне во заборав. Овие луѓе треба на вакви работи, бидејќи имаат големи плати, да одвојат и да дарка, да речат еве, да се направи као фонд, за да може некој друг кој нема можност да оди, да отида таму. Огнен, биди поздрав. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и јас. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме со некого? Добар ден. Добар ден, дали ме слушате? Ало? Да, ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Ја мислев има друг паликан. Не, не, вие сте, повелете. Добро, ти благодарам. Е, сега малку да го намалам, не телевизоров, него сторо. Вака, намалете го телевизорот. Да, ја малку го намалив, па не е многу голем, 80. Е, јас имам таков тука, повелете. Да, добро. Е, да те поздравам, те види и поздравам сите ваши гледачи. Благодарам. Како вовлечајано тоа, да рекаво ми е во паметот, знаеш, ние сите што се јавуваме имаме на теми и слични, и са вие последни теми, а ние па се држиме на истото, говориме истото. Види, јас добро не сум запознат со ова, гледав дека знамето го веше таму, беше во Палермо, тоа е на Калабрија, доле во Сицилија, која игравме со Италија, не знам, причинава зошто е, дали како отпатувал, дали отпатувал со средства на државни, дали е тоа причинава, не знам, точно, затоа сакам да кажам, без разлика на се, човекот ќе си признае, зошто да добро опомена, але што се правеше пред само некој години, 5-5 години, што се работеше, па никој не одговараше за ова, не знам, зошто, знамето македонско го веше, што е причинава, дали патувањето, го платила државата, никако, знаеш, ако го платила државата, гледач беше човекот, се надуваше со знамето. И не знам, причината ти кажам, се ја ќе видам, ќе отворам интернет, зато мислам дека волку тоа тема, ева, неколку тена е по интернет тоа, мислам дека презеде голема, онако, не требаше толку оваа тема да се става на ова. Тоа, огнен поздрав и секој добро. Благодарам за јавувањето. Во однос на темата, она што е важно е дека иако сите јавни функционери од Македонија во ложата вечерта кога беше над преварот, беа напокана на Фудбалската Федерација на Македонија, сепак, како и што се објаснува во писмената опомена, министер во вакви случаи и да биде специјално поканет, ги крши членот 12 и членот 17 од Кодексот за етичко однесување за членовите на владата и носители на јавни функции именувани од страна на владата. Дополнително, вице-премиерката Грковска го укорува Тупанчевски и зошто не и одговорил на јавноста веднаш, каков и да е одговорот за патувањето во Палермо, туку ја оставил да чека повеќе од една недела и се уште
впрочем, и чека. А, така што тоа е она што најмногу изошто се уште од сите тројца, да речеме, таму, зашто токму министерот остана како единствен по кој што постојано се апелира за пријава на податоците. Добар ден! Добар ден! Да, повелете! Па се на голема джефа околу ова работа, може е во ред, може и не е во ред. От секогаш државните големците од државата оделе на вакви работи. Се шверцувале, де со федерацијата, де, што ти ја знам, најдомите приватни патувања или било која, сето то го платила државата. Јас не знам зашто овде крена толку голема чефа, кога уназад земено, јас сега не да наведам примери, меѓутоа уназад земено вакви работи имаме многу. Претерано многу. Меѓутоа, овде очигледно некој така да направи афера од сето ова, да направи, види шоправат функционерите од СДСМ, кои што се од СДСМ, види ги шоправат, како ги трошат народните пари и што ти ја знам, такви некои работи. Може и така да се речи, оти да не, само шо е то битно кој ќе оде таму. Ето оде, какви такви званичници, навивачи беа, навиваја на висина онака ватрено, што се вели зборо, и не гледам некоја голема грешка, меѓутоа, освен тоа што требало да одговори кој му платил, како му платил, како се нашол таму едно друго, требало да одговори честно и поштено, ако век му биле поставени такви прашања. А му биле, ми се чини, требало да одговори, знаете, вака и вака била работата и всеки беше, јас не знам, ова е, се прави афера која што, ми се чини, нема некој темел, нема некоја основа за да... Да, истече времето, благодарам за јавувањето. Што се однесува до ова во однос на кодексот, бидејќи честопати се споменува етичкиот кодекс и еве веќе има и членови конкретни кои што се наведени. Значи, членот 12 потпаѓа под главата која се именува како одбегнување на судир на јавниот и приватните интереси. И членот 12 гласи: Носителите на извршни функции во извршувањето на нивните овластувања и должности избегнуваат било каков судир помеѓу јавниот и приватниот интерес, односно доведување на состојба на сомнеш за постоење на судир на интереси. Носителите на извршни функции во извршувањето на овластувањата и должностите особено водат сметка за почитување на Уставот, Законот за спречување на корупцијата и судирот на интереси и Законот за заштита на укажувачите и другите прописи и обезбедуваат механизми за нивното почитување од страна на сите вработени во институцијата со која раководат. Носителите на извршни функции. Функцијата ја извршуваат како основна и единствена должност, односно не смеат да вршат друга дејност која може да влијае врз непристрасно вршење на нивните овластувања и должности и доследно да се придржуваат на одредбите од Законот за спречување на корупцијата и судирот на интересите за забрана за вршење на други дејности, ограничување за вршење на дејност за време на вршење на функцијата, ограничување на вршење надзор, ограничување за вршење дејност по престанокот на функцијата, забрана за членство во управни и надзорни органи, забрана за злоупотреба на службени податоци, ограничување во соработката со правни лица, забрана за користење на заеми и други видови поддршка од државата, располагање со државен имот, економично користење на државни средства, забрана за стекнување акционерски права, забрана на влијание за вработување блиски роднини и забрана за влијание врз постапките за јавни набавки. Носителите на извршни функции постојано се достапни и ангажирани за целите на работата и надвор од работното време, поради што може да ги користат електронските уреди, телефонските или интернет врските кои им се доделени за службени цели. Тука завршува членот 12, подосна другите. Добар ден! Добар ден! Ве слушам, повелете. Добар ден, дали имаме некој на линија? Зборам, ме слушаш ми? А, извинете, повелете, ве слушам. Ја зборам цело време, ама. Да ме слушаш, дали сум ја? Да, вие сте. Добро. Повелете. Знаете, би рекол, овоја што го набраја ти,
ја мислам дека ни немалку не делува на симпатизирите да речеме на таа политичка партија која што е сега на власт. Али истото важи за симпатизирите на партијата што е сега као такозвана опозиција изиграва. Така да утре кога би бил некој нивни тупачески на негово место, истото ќе го бранат, како што го бранеа сега пред некои души. А не се свесни дека тој баш е баш за таа функција каде што он треба да ги види тие криминали таму што се најавени дека се случувале во ФМ. Значи не е некој друг, некој неутрален играч, па макар и на функција да е, баш оне што е у огништето, у огнот. И баш тој отиде на гага патување у Италија, да гледа во такмица, ајде не знам за ова може после муабетот може и изводил карта на некој начин тоа легално, за да иде и во Португалија, али зборов ми е. Луѓето не се свесни дека тој не смее да помисли бре, да комуницира со тие ФМ, бидејќи се под истрага, а он треба да води истрага. Абе, невидена работа. Бе. Не знам што да кажам, бе, анархија, бе, више, знаеш, толку се ставиле над системот, овакви како утупачески, како таа мадамот, што беше со него и слична, него и типот кавадерци, тај беше... Кавадерци. Е, така, така да, ова е лудило, огнен не се решава никако. Ајде. Така, истече времето, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Не можам да сватам, што чуј, како да кажам, вработен, што е во таква функција, што ги знае за и правните работи, како може вакво нешто самиот да се доволи, да си доволи да биде вака бламиран. Него буквално му е ова полнуден подарок. Тоа доаѓа као подарок некој ти плаќа, еве да одиш кај каде биле и што биле, не е битно. Меѓутоа не можам пак, значи он треба да биде пример. Он треба да ги брка таквите. Значи он треба да тие луѓе така што прават и све, значи он треба тоа да го потребува, а не он да иде на пример против законот. Значи еве на пример ние обичниот народ многу не го знае што е закон, да речеме ајде иде напреш. Меѓутоа тој што го знае тој закон и тој што е одговорен за правните работи во државата и правото, јас стварно не можам зашто вака луѓето си дозволуват. За него ја мислам дека ова ситна работа, да си се избламира човекот за толку нешто ситно. Ја бар тоа го сваќам дека е ситно. Значи, кај нас срамота е што ќе го кажам овој збор, меѓутоа што и да е, само гага да е. Не сакам никакви зборови лоши и не употребувам, меѓутоа стварно сме, не знам што да кажам. Не е битно која е цената и колку е што е како, меѓутоа еве е поклон. Ајде да не речам гага, да речам еве е поклон. Ние сме толку народ на таков поклон паѓаме, па било што и колку да е, тоа е чудо нешто. Значи не знам, ова е за срамота, не знам што да кажам, значи друго, ова е за срамота. Ти треба пример да дадеш такво нешто да не се прави. Не смеат од таа фела да речеме луѓето што се знае кој се на функција и кој си има таму член у закон и све, не смее да се толку да се подклекнува на подарок. Така да ова не да е подарок, па уште јавно се гледаат на телевизија и вака може негде нешто друго скришна. Ова се гледа на телевизија. Така. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам, посакувам убав ден. Што се однесува до другиот член 17 од Кодексот за етичко однесување за членовите на владата и носителите на јавни функции именувани од страна на владата, тој подпаѓа под главата која што се нарекува примање на подароци и членот 17 во целост гласи вака. Носителите на извршни функции при вршењето на функциите и должностите не можат да примаат подароци, освен во случаите во износ и на начин утврдени со законот за користење и располагање со стварите во државна собственост и со стварите во општинска собственост и законот за спречување на корупцијата и судирот на интересите. Носителите на извршни функции не смеат да бараат, примаат, односно да дозволат друго лице во нивно име или нивна корист, да дава или прима подарок, услуга или било каква друга вредност,
помош или друга корист во врска со вршењето на функцијата, односно должноста, а која би можела да има влијание или на било кој начин да го компрометира нивното расудување или да ги стави во несоодветна подреденост и обврска. Носителите на извршни функции не смеат да прифаќаат ордени, декорации, награди или почести од странски држави и странски организации за време на извршувањето на својата функција, односно при извршувањето на нивната должност, а во случај на вакви почести, тие се консултираат со Министерството за надворешни работи во врска со примањето на почестите за секој поединечен случај. И како и многу пати што сум завршен цитат, како и многу пати што сум кажал досега во влада, ве молам, најмете си лектор, бидејќи навистина имате грешки во текстовите, дури и во овие законски текстови. Добар ден. Добар ден, Аган. Ве слушам, поверете. Благодарам, поздрав. Значи, уметници сме да ги извитопериме работите и да не ги наречеме со вистинското име. Овде не, уопште не станува збор по мене за кривична и некоја материална одговорност. Ние забораваме моралната одговорност. Значи, покажува дека нашите функционери немаат морал. Тоа е ключното. Така се покажи со болницата во Тетово и со автобусот. Каде е моралната одговорност? Па не треба вице-премиерката да го поменува. Значи, треба сам да си поднесе оставка. И тоа е вистинскиот потес. Нели во шведска министерката што плати тама патарина или паркинг со картица, ја фати, ја пријатно ќе поднесе жената оставка, не чекаше да ја опоменат. И замисли оба кој ќе видиш, имаш министер за правда, имаш јавен обвинител и имаш судија. Милина. Утре, ако греши тој што го дал поклонот, ги има сите тројца. Не знам адвокат некој дали има тамо, не видовме у публика. Уште адвокат фали. И овој утре која ќе сгреши, а знаете јас која ве однесот во Португалија? И ете ја приказната зашто во Македонија нема судство. Како може да си дозволат таква бламажа кога се знае ке ги видат дека народот на оваа сиромаштија гледа што се случува? И се ако го они ваков подарок примат, што да помислиме ние кога би бил малце помрсен подарокот? Ќе го одбијат? Е, тука е суштината. Значи, не е битно дали се ВМРО, дали СДС. Дали гледате дека ние неаме морални политичари? Трагедијата е таа. Дека лесно може да ги подкупиш. Тоа е цела трагедија. Значи, ни зависат животни одлуки од нивните одлуки, а они се лесно подкупливи. И резултат на тоа е денешнава состојба во која се наоѓаме. Така. Добро, благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав до вас. Благодарам, поздрав. Се запрашувам дали имате еден нормален политичар во нашата држава. Дали е позиција или опозиција или не знам кој. Значи, дали гледа народот дека е на простечки стап? Тие се луксузираат, содење во Палермо, со купување на нови возила на мешта и ја да бифтеци, ги гледам претениците, кој од кој секој ден различно дотера, народот нема да јаде. Каде е господинот Пешник Бектеши да прошитат продавниците да види колку пари едно јајце во оваа држава? Дали имаат памет или немаат дека ги трошат нашите пари? Дали имаат памет или немаат овие луѓе? Јас не знам народов. Многу мирен народ сме ние. Овој народ треба да излезе на улица. Јас сум толку револтирана и никогаш не коментирам вака. Ама сега стварно овие работи ме иритираат. Значи, не знам што да кажам. Не знам што да кажам. Нека се опаметат или нека е пуштата оваа држава да ја води народот. Народна влада. Да се изберет. Народ, премиери, преседатели, пратеници со памет. Со памет и овие пари што ги трошат, нека ги дадат на граѓаните, што седат во завод на 60 години, што немаат денар, што немаат да си купат лекови. Нека донесат закон за возрастното население што е во завод, а што нема никакви примања. Не знам друго што да кажам, огнен, стварно народот е револтиран.
Јас многу ретко селувам и селувам постојано за оваа тема да се постави возрастната категорија на граѓани што се под завод. То работевме. Да. Истече времето, благодарам за јавувањето. Ве поздравувам од коментарите кои ни пристигнуваат преку интернет. Само момент. Да. Сашо Сани вели, смешно, многу смешно. Како симпатизерите на СДС гледаат на оваа ситуација? Велат, па ова не е ништо, што има врска биле, па што со тоа? А Груевски го прозива затоа што се слушаше дека сака да има телевизор на задните седишта за да гледаат ќерките. Многу е ниска цената на која што можеш да ги навлечеш нашите политичари да наседнат на нешто глупаво и ефтино. Дали ти, Огнен, знаеш дека ете во Грција обвинител не смее да прими пијалок частење во кафана, а и тој свесно многу ретко влегува во кафаните само за да не биде изложен на провокација. Ете, една обична Грција со менталитет многу сличен на нашиот. Нема нешто што им смета на членовите на СДС. Поздрав, Огнен. Благодарам, Сашо. Поздрав и за вас. Понатаму пак Срѓан Тани пишува и вели поздрав до Телевизија 24 и до вас, господин Огнен. Благодарам и за вас исто. Да не беше во Палермо, ќе изгубевме, мислам, дека треба да се наградат, па една просечна плата, господин Огнен, кај нас не се знае ни кој пие, ни кој плаќа, а ова и ова ќе се заврши, нема да има одговорност од никого. Времето се разубавува, па чекам ве на Кумановски мезалък. Поздрав и се на јубаво. Одлична идеја. Добро, поздрав и за вас, Срѓан. Во другите пораки пак кои што... само да видам... Анонимен гледаш ни пишува, вели, поздрав, Огнен, до тебе и екипата. Вака сеја се дигна голема фама околу министерот со патувањето во Палермо. Две недели само се дига тензија, изгледа новинарите и овие јавувачите брзо заборавија дека она кутрата директорка на Заводот за вработување трошеше толку за еден ден за јајца од подполошки, за влажни марамици, за сендвичи, за подома, па нели и она беше државен функционер, инаку пировите со печени бизони и најскапи француски вина и да не ги споменувам коштаа повеќекратно отколку патувањето на овие тројца. Поздрав и за вас. Добар ден. Добар ден, Огнен. Повелете. Игор на телефонот Битолов. Поздрав, повелете. Јас сакам да кажам за министера. Министрите се министри, тие живеат на висока нога. Јас сакам да ви кажам од и по смртта на татко ми и мајка ми останав сам. Не е за тоа сам, не е тоа тешко, туку мизеријата ме јади, Огнен. Мизеријата стано, да го снимате стано, да видите 53 квадрати, па искрешено, па нема прозорец, две години нема прозорец, нема прозорец. Па некако не може да стори ова држава да направи нешто, да помогни, да го уредиме барем стано, барем фино место за живот. Мизерија, телевизор имам, мобилен имам, не можам, па ме оплачка. Ен телевизор ми укради од 20 смајдов друг. Па пријави полиција, вели, како живеш овде? Како живеам, му викам, еве мизерија. Е, за тоа, за мизерија, за... А министрите се на висока позиција, тие може да помогнат, може да ми помогнат мене, може да ми помогнат. Шо правиме со ниската класа, шо сме долу, шо не мојме, шо немаме средства, немаме шо да правиме. Пала, мен пријатно. Благодарам за зајавувањето. Ве поздравувам, посакувам во ден. Следен на линија. Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Ве слушам, повелете. Да. Јас би рекол дека треба да поставите на тема моралните вредности на еден народ. Во, конкретно, за сите луѓе што живеат во Македонија. Да не потенцирам посебно. Затоа што толку многу случаи на криминал, корупција, на толку мал простор и на толку малку луѓе е да поставува прашање за моралните вредности на луѓето што живеат, гледајќи го продуктот на конкретно на Тупанчевски сега, тема и вице-премиерката што му дава овај, само опомена, смешни работи. Колку сме ние, како нација, морално вредни и што произведуваме, што пласираме на тој политички пазар, каде што некои ја возат државата и одлучуваат за судбината на државата. Прашам.
Инако министерот Топанчевски го паметам од порано кога учествувал на разни дискусии и давал памет и критики како не треба да се работи, тега би требало да излезе јавно пред нацијата да се извини и сите средства што ги потрошил он, а и сите останати, да ги донира во хуманитарни цели, те некои конкретно човекот од Битола што се јави, да направи едно добро дело. И сите останати да биде пример понатаму дека не треба да плакат. Држава е на стаклени нозе, народот бега од сиромаштија, цели, нема убава иднина, а облика некои се уште живеат како да имаме. Истече времето, благодарам за јавувањето. Како лице задолжено од владата за следење на спроведувањето на кодексот, а врз основа на информациите и податоците што министерот Тупанчевски ги достави, вице-премиерката Грковска констатирала дека не е постапено согласно одредбите пропишани во кодексот, при што, меѓу другото, освен членот 12 и 17, кои што ви ги споменав и прочитав, таа посочува и на членот 9 од кодексот, во делот на тоа дека носителите на извршни функции одговараат неселективно, навремено и аргументирано на прашања и коментари на јавноста за сите аспекти од своето работење и работењето на својата институција. Или веќе кога го споменуваме членот 9, тој во целост би гласел, односно гласи вака под главата принцип на отчетност, транспарентност и респонзивност. Носителите на извршни член 9, цитирам, носителите на извршни функции редовно даваат отчет за својата работа и однесување, како и за работата на институцијата со која раководат или во чие раководење учествуваат пред јавноста, владата и собранието на Република Северна Македонија. Носителите на извршни функции обезбедуваат пристап до информации од јавен карактер согласно закон, односно навремено, целосно и самоиницијативно на јавноста и даваат информации и податоци од својата работа, односно работата на својата институција и тоа на јасен и разбирлив начин во писмена и електронска форма на веб страницата на институцијата. Носителите на извршни функции одговараат неселективно, навремено и аргументирано на прашања и коментари на јавноста и засегнатите страни за сите аспекти од своето работење и работењето на својата институција. Завршен цитат. Добар ден! Ало? Да, повелете. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Ало, ало? Ве слушам, повелете. Од Демирхисар се јавувам, Демирхисар. Ало? Ве слушам, господине. Повелете. Ништо не сум. Вецко, дај вела телефон, овиди, ништо не слушам, Вецко! Ало? Ве слушам, господине, поздрав за Демирхисар, повелете. А, фала, поздрав. Ало? Зборувајте. Вецко, ела, ле, Вецко! Ништо не слуша, Вецко! Ништо не слуша, кој ова? Ало? Ало? Да, момент само, почекайте малку. Уште се смеам за Вецко. Повелете, извинете, господине, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Прашајте, може интересно, ама кога Македонија би се наложила во едно нормален начин на живење, нормални услови на живење, ово прашање било интересно за одговорността на високите раководители. Меѓутоа, ние се наоѓаме во една состојба во која што Бугарија врши невидена агресија, национална, територијална, јазична, идентитетска. Не се занимаваме со некои во овој момент минорни прашања. Еве, бугарите повторно разхвърлаат на Скопје овие што се писма ве ден народ, тоа криги ваму. Ајде сега за темата, ке ве замолам. Па за тема, па тоа е за темата, ме господине. Требаше вие да давате тоа прашање. Господине, вие нема да ми кажувате што требаше јас да давам. Темата е поставена, ако сакате, зборувајте за неја. Ајде, со здравје. Со здравје и вам. Мислам, вие бар ги знаете правилата на емисијата. Вие, конкретно вие ги знаете правилата на емисијата. Мислам, за Бугарија, веќе како да ви кажам, ворете, им правиме муавет веќе 100 години наназад за Бугарија. И баш има еден коментар од една гледачка,
Да, Викторија ЖТ ни пишала на Фейсбук, вели добар ден, доста теми се повторуваат, еве апропо муабетот сега, за промена, зошто не поставите прашање во врска со Украина, сите ја осудуваме агресијата, но сепак интересно е да се чујат мислењата за операцијата, таа го става под наводници, на Путин, веќе е дискутирано, но и како други теми, да малку повториме. Благодарам, Викторија, поздрав за вас. Во другите пораки пак ни пишува... Момент... Ленка Ани пишува, вели, само за луѓето со висок морал. Синковци ве казнувам со укор од класниот раководител. Добро. Понатаму другите гледачи пак ни пишуваат и вели Мики. Некаде прочитав дека председателот на ФФМ ги частил персоните кои се поврзани со правдата за да се излече од некакво кривично гонење. Добро. Шпекулативно. Понатаму, Стеван Ја вели, не знам дали ова спаѓа на оние 8% или на оние 92%. Да, ова е во однос на судството на изјавата на амбасадорката на САД, Кейт Мари Бърнс. Да видиме после. Да. Самка Ибримовски вели, Огнен, само сакам да им кажам на сите што се јавуваат. Ако изгубеше Македонија, сигурно никој немаше да дискутира за сите тројца. Но сепак тие се луѓе кои сакаат спорт, не гледам тука дека не злоупотребиле функција, платиле за сместување и тие потекнуваат од граѓаните и тие имаат право да гледаат спорт. Гратис карти секогаш давале од ФФМ. Не знам што толку паника, но ние сме народ што вика да веникот за сламка се фаќа. Јас сметам дека одлуката за опомена е реална. Поздрав. Поздрав и за вас. Добар ден. Ало? Да, ве слушам, повелете. Добар ден. Повелете. Зошто во ова геополитичка криза, војна, знаствена, требаме паника за ништо? Па сме гледале преседници на држави, па дури и крали, кралеви, кај што навиваат за своите екипи. Па кој знае како биле тие повикани тамо? Гратис карти имаше Федерација во Македонска и нашите го искористе и баш ми беше драго што имаше навијачи на високо ниво кои што се радуваа на победата на Македонија. И што сега правиме паника? Повторно политички игри. Прашање број 2. Овај Мицковски, како отиде во Будимпешта на селфи со Орбан со свој пари? Со пари од партијата. Чини се партиските пари? Државни пари. Па не така баш. Да, па не знам дали е така. Не баш. Така да не е именуван функционер. Тој не е државен функционер. Нема врска. Има врска. Партиските пари сте дадени од државата. Не. Немојте така да... Немојте. Абе, мене чест ми беше да има високи функционери македонски да се радват на победата на Македонија. И немојте да правиме дупки во вода во оваква геостратешка, политичка, катастрофална криза. Гледате, штрајкови се најавуваат и све. Дајте да ги смириме страстите. Двете партии, трите партии, нека се обединат, а не да се напаѓаат едни со други за некои субјективни, можда и слабости и пропусти. Меѓутоа, навијачи беа, македонци беа, фаланги гледавме колку... во ракометот, во све кога одеа, ако одеа тие со некои пари од државата. Верувајте ми. Немој да се правим, да се правиме наивни. Сето тоа беше и во минатото, и ќе биде и во иднината. Дајте Македонија да победеше, па најдобро. Да. Благодарам за јавувањето, поздрав за вас. Значи, председателот на опозицијата Мицковски не е именуван и избран функционер од владата. И следствено на тоа, тој не одговара директно пред владата и пред буџетските пари во однос на своите патувања кои ги прави. Тој може да си одговара внатрепартиски во својата партија, ако за тоа побараат и неговите членови врз основа на тоа дека и кај нас партиите имаат и членарини и така натаму. Што се однесува до тоа, тука е мешање баби и жаби буквално на приказната, така што тоа нема врска со ова. Фактот дека некој отишол да се радува и да на спортски надпревар, без разлика дали сме победиле или не, и да навива, а притоа е и именуван функционер на владата и е на највисокото ниво на извршната власт, автоматски тоа го става во друга положба за разлика од останатите, а тоа е поради одговорноста на функцијата која што ја носи. Ако ние им дозволуваме на сите функционери кои што се именувани, на тој начин да прават и да ги одобруваме само за тоа што сме победиле вечерта, што ако не победевме, дали приказната ќе беше поразлична?
Значи, јас се разбирам вие што зборувате, но тоа не значи дека треба да им прогледаме низ прсти поради тоа. И токму затоа и доаѓа опомената од страна на вице-премиерката. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Секоја чест за поставеното прашање. Благодарам, повелете. Јас се думам само на една работа. Што ако бевте членка на Европска унија? Што ако бевте членка на Европска унија и господинот требаше да даде отчет или да си поднесе оставка, како што доликува на еден министер на една земја која што е во Европска унија? Дали има мало примери каде што министри во светот давале оставка за помалце од оваа работа? А друго ме интересира, дали ве доволно земаат плата за да да спонзорираат некој по светот? Пари имаат, што ви рекле некои народи во околинава, крави да јадат. Па тие дојдоа до, не знам, до 500 евра таму, спонзорство и така надаму. Срамото. Во право си, шо ако изгубеа? Купрадањето како ќе беше? Какво ќе им беше оправдањето? Изгубивме, извинете. Стравото, навистина стравото. Олку банална работа. За олку лицитерение на еден човек кој што вие рековте дека е еден од извршната власт. За толку ве немаат пари, долку им дојади да појдат на Италија на футбол за со пусти 500 евра спонзор. Тие пари има, не знаеш, един пар на пари. И што, како собра други ве пари за да појдат. Ај може ФФМ им дале некој динар за да се за да појдат да набиваат. Ма тие се набивачи. Дали се сите вработени, дали сите земаат минимална плата, дали сите земаат 1000 евра плата. Битно како, ете, ФФМ окей, за тоа е да. Ама за ова, јас мислам дека ако се стремиме во Европа, овде би било министер од излезе на телевизија да каже, извинете, сгрешив, неотповикли оставка, фала пријатно, тоа е тоа. Убав ден. Секој... Благодарам. Јас вам ви посакувам убав ден. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, дали се слушаме, повелете? Добар ден. Да, добар ден, повелете, ве слушам. Вака. Јас поинаку ќе се обидам да кажам нешто за разлика од овие пред мене два тројца. Дали да го судиме или да го попалим, затоа што човекот се навила за репрезентацијата и она дури и со негова помош дојдохме до победа. Јас вака го разбирам тоа. Ако сте функционери, функционери се, но обдека играва е на една политичка основа сега. Излезе опозицијската партија, го откри, дали е скандал, дали е настан некој немил или како, го открија тоа и прво го демонтира уште таа пати ми е, како беше, Петај, па и овој другиот што е исто судијата, кој што еден е од најлошите суди, а во врвот е на ова, само тој сега не е осуден затоа што рангот не е, он е на судскиот совет и она, ами и Кобајаги бил член на федерацијата и она сето. Кај нас ние да бараме некоја одговорност или да се обидеме да го оправдуваме, навистина е жалостно. Нема оправдување за тоа. Ако кодексот, а сега што кај нас тоа така одело, така секогаш било, или функционери вако, или, например, да се споредува со кралеви, со цареви, со преседатели и она. Тоа се званични работи, там по протоколи може би го прават. А овдека го прави федерацијата, го прави желбата, а они изгледа утна. Они со тоа мислеа што отишле да навиваат, дека ќе го изгонат рейтингот. Ама кај нас ова луѓето, мнозинскиот народ, онај обичниот, не го оправдува тоа. И секогаш бара некоја хума, некоја беля во тоа. Видите, здрави и живи, мислам дека они ја утна што биле таму. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам, посакувам убав ден. Има еден член, членот 23, кој што се однесува на главата за мерки во случај на непочитување на кодексот, значи, кога велам член, мислам на етичкиот кодекс од 2020-тата, кој вели вака. Мислам, мене ми е многу значајен, иако никаде не е споменат, ама чисто ви го пренесувам. Во случај на непочитување на одредбите од овој кодекс, членот на владата, одговорен за спроведување на кодексот,
вербално и писмено, во случајот тоа е вице-премиерката Грковска, вербално и писмено му укажува на носителот на извршна функција, во случајот тоа е министерот за правда Тупанчески, дека го прекршил кодексот и му укажува да го поправи однесувањето. Писменото укажување се доставува и до сите носители на извршни функции како мерка која има за цел да влијае на идното нивно однесување и да превенира идни прекршувања на кодексот по таа одредба од страна на носителите на извршни функции. Во случај на непочитување на одредбите од овој кодекс, врз основа на мислењето на членот на владата, назначен за одговорен, ќе ви речам, лектор ве молам најмете, назначен и одговорен за следење на спроведување на кодексот, председателот на владата, тоа е во случајот премиерот, може да одлучи да примени некоја од следните мерки, три се наброени, иако има и четврта точка, ама таму е празно. Изразување на несогласување, односно официјална критика за однесувањето на лицето кое не го почитувало овој кодекс и укажување да го поправи однесувањето, при што истото може и јавно да го да се објави. Второ, политичка одговорност, односно барање за поднесување на оставка на носителот на извршна функција или предлог за негово разрешување и или трета точка, покренување иницијатива за информирање на надлежни институции најдосна во рок од еден месец од денот на дознавањето за непочитувањето на овој кодекс, закон, особено Законот за спречување на корупција и судир на интереси, Законот за заштита на укажувачи и Законот за лобирање. Завршен цитат. Добар ден! Ало, добар ден. Да, повелете. Како сте овде, добри сте? Добро да ви кажам, повелете. Епа, ево, вака, кај се најдува судијата Тупачевски и Сета и овој од Каваранс и Јанерви, како се ига, да одат на утакмица во Палермо? Како се најдува? Немаше други судијки или па љубители се да спорат? Дали се на некоја финална утакмица отидели се во Скопје да гледат Шкендија, Вардар и други утакмици, тоа не е утакмици. Ја барам да се казат и да ги платат сите трошкови што ти се во Палермо. И авионски, и хотелски, и све. Да им е срам и на тројката. Ајде, пријатно. Пријатно, добро, благодарам за јавувањето. Следен на линија и последен. Добар ден. А, на крајот сме. Добро. Супер, таман имам еден и малку подолг коментар. Вели, сите три лица кои беа во Палермо, вели Сани пишува. Сите три лица кои беа во Палермо треба морално да одговараат. Таа морална одговорност може да биде извинување и да уплатат тродупло повеќе од реалниот износ на билетот за патување и билетот за утакмицата или да си поднесат оставки, вели Белин. Тие сигурно знаеле дека тоа што го направиле е спротивно од правилата и кодексите на однесување. Жално е што веднаш после настанот не ја кажа вистината. Бевме во Палермо. Билетите ги плати ФФМ. За возврат на тоа ние уплативме по 30.000 денари во хуманитарни цели и да ги приложат како доказ уплатниците. А ако толку беа влюбени во фудбалот, можеа да ни докажат сами да си купат патни билети и влезници за утокмицата против Португалија. Ама тие не заминаа за своји пари во Порто. Завршува во пишувањето Велин. И има еден коментар кој што и мене се уште ми остана, вели Олгица ва пишува да си ми жив и здрав огнен, сладко се изнасмеав со Вецко. Поздрав. Да, уште се мислам дали Вецко стигна да го провери телефонот во Демирхисар, чисто да провериме дали за следната линија, следниот пат ке може да во спостаме кумне. Вецко! Така беше некако комуникација, ама многу ви благодарам што се јавите за... И предпоставам дека беше шега, супер е тоа за вадење на парче за по социјални мрежи, така што благодарам. Ве поздравувам, се гледаме, пријатно.